Заради реалізація на інвестиційните зафати за подобрување на квалитетот во снабдувањето со електрична енергија на корисниците, во вторник без струја ќе бидат неколку населени места во Тетовско-Гостиварскиот регион. Од 10 до 13 часот струја ќе нема во Фалише, а во Гостиварско од 7 до 15 часот без струја ќе бидат населбата Питарница, улица Железничка, влезот на село Чајле и улица Боге Велјановски до црквата Света Петка, информираат од Ева на Македонија.